Добро вечер. Ви благодарам што сте со нас. Ова се централните вести на Канал 5. Ајде ги насловите. Пратениците во 5 до 12 се договорија. Наместо до утре, возачките дозволи ќе важат до крајот на годината. Добро е што конечно се оди во таа насока и што партиите од власти и од опозицијата постигна конечно консензус за едно прашање кое е од значење за сите граѓани. Некаде налепници со НМК воопшто нема. Некаде се потрошија како алва. Ти ми рекла да тој еден пат да чекам 2 сата ред во четврток. Сеја не знам што е проблемот. Контролорите викаат МВР, МВР вика контролорите. За граѓаните без северна на сообраќајната, дополнителен трошок од 1000 денари. Родители со деца ги преплавија пунктовите за вакцинација против голема кашлица. Имаме многу дечиња од 5 години 6 кои немаат примено ниту една доза. Градинките ја чекаат владината одлука за невакцинираните деца. Катица Јанева се вработи во адвокатската канцеларија на Сини. Наутро оди на работа, попладне се враќа во Идризово. Некој осудено лице кој ќе ги исполни критериумите согласно законот и правилниците, се одобрува да излегува да работи. На последниот ден од истекот на преодниот период за важноста на личните документи, партиите и од власта и од опозицијата експресно се договорија. Изгласани се измените на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Игор Манасиевски го вклучуваме во живо пред собранието на оваа тема. Игор, еве, гледаме со делувањето денеска на пратениците, со ова покренување на иницијативите буквално 5 до 12, дека ако нешто се сака, се може. Ајде точно сега за гледачите да објасниме што значи изгласувањето на овие измени. Така, Борче, практично и покажа пратениците дека ако сакат, навистина се можат и тоа во еден ден. Во конкретниот случај, со 90 гласа за, ги усвоја измените на законот, кој што значи практично дека возачките дозволи, кои што го немаат новото име на нив испринтано, а имаат важност, им се продолжува важноста на возачките дозволи до крајот на годината, до 31.12. Ова пратениците го усвоја, го донесоа за час и половина. Покажа дека ако нешто сакат и ако заеднички работат, можат се да направат. Некаде во 15 часот беше закажана седница на која се изгласа потребата, потоа ги помина сите филтри, потребни комисии за во 16.40 веќе да беа изгласани со 90 гласа за закон кој што требаше да се донесе со мнозинство од присутните, но сите присутни 90 пратеници го изгласа законот. Законот предходно го договорија координаторите во име на партиите, координаторите го поднесува заедно предлогот и без многу дискусија, без многу одолговлекување се стави на гласање и се донесе практично. Погледнеме само кусо како изгледаше гласањето. Вкупно гласа 90 пратеници, сите 90 гласа за, против, нема, воздржани, нема. Констатирам дека собранието го донесе законот за изменување на законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека 144-та седница на собранието на Република Северна Македонија е завршена. Така, експресно се донесе законот кој што ги загрижуваше многу граѓаните. Дилемата вчера во интервју за Канал 5 ја отвори првиот човек на Министерството за внатрешни работи кој што нагласи дека ако денеска не се донесат овие измени, практично од полноќ, од кога престануваше, требаше да престанат да важат возачките, можеше граѓаните да имаат проблеми, не дај Боже ако направат некоја сообраќајна, да не им се исплатат обештетувањата и заради сето тоа и председателот се вклучи, повика подитно да се донесат овие измени. Предходеше на овој ден, на почетокот на денот, самиот предлагач, односно во име на ВМРО, министерот за внатрешни ги поднесе измените, поднесе предлози за измени на двата закони, и за законот кој што значеше продолжување на важноста за возачките, но и предлог за пасошите. Во исто време и од СДСМ поднесува предлог за измени на законот за возачките, но заедно се договорија денеска да ги поминат измените на законот кој што значи продолжување на важноста на возачките до нова година, а за пасошите доправа ќе дознаеме што е судбината на тој предлог. Измена на законот за возачки дозволи
со која ќе се продолжи рокот за важење во внатрешниот правен промет се разбира на возачките дозволи до крајот на годината. Предпоставам дека во законот ќе стои 10 месеци плюс. Треба да се сменат во тие следни 10 месеци да се заменат околу 270.000 возачки дозволи и тоа е изводливо. Тоа е изводливо. Значи добро е што конечно се оди во таа насока и што партиите од власти и од опозицијата постигна конечно консензус за едно прашање кое е од значење за сите граѓани. Само со измена на овие два закони во делот на важност како на возачките, така и на пасошите може да се решат проблемите на граѓаните. Се друго козметика, шминка, популизам и така натаму. Никој не може да предвиди кои последици ќе бидат предизвикани во иднина од овие два закони. Овие два закони се суштински, треба пермутација на две бројки од едниот закон и пермутација на две бројки од другиот закон. Ова не е научна фантастика. Со измени на законите, граѓаните и понатаму да може да ги користат на територијата на државата. Во меѓувреме, граѓаните не смеат да бидат казнувани. Никој не смее да биде казнет за учество во сообраќајот. Ова е соодветно решение, возачките се за домашна употреба и мораат да важат и понатаму. За овие законски решенија очекуваме поддршка од сите пратенички групи во Македонското собрание. Тоа беше Игор Манасиевски со еден сегмент од цела ова лакрдија околу промената на личните документи. Но за жал главоболките за граѓаните не завршуваат тука хаос. Имаме и на станиците за технички преглед. Дел од нив воопшто не добија, дел веќе ги потрошија на лепниците со назнаката НМК за регистарските таблички. Освен поради метежот на шалтерите, граѓаните беа револтирани и на веста дека нема да можат да добијат налепница без сообраќајна дозвола со Северна, која чини 1000 денари. Дејан Трајковски посети неколку станици за технички преглед. Нервоза, нетрпеливост и долги редици од возачи и возила, набавката на налепниците со назнака НМК создаде хаос на станиците за технички прегледи, особено на шалтерите на МВР, кои денеска се преполни. Главоболките на граѓаните се поголеми бидејќи не секаде можат да се најдат. Некои од станиците воопшто не добиле, други па ги потрошиле. Дополнителен проблем имаат возачите чија сообраќајна дозвола го носи името Република Македонија, а незината промена исто така ги чини пари. Лепенки секаде нема, а и не можат да се земат доколку сообраќајната дозвола не го носи новото уставно име, што граѓаните ги изложува на дополнителен трошок од 1000 денари. Досега непознатиот трошок доведе до негодување кај возачите. Имав проблем со сообраќајната. Ја сменив пред 6 месеци кога бев на технички преглед со возилото, ми дадоа Република Македонија без Северна. Сега треба пак да платам за да ја сменам. Па 250 е редовната цена плюс некоја си такса што ја взимаат тука од 700 денари. Не е проблем, бидејќи сме такви какви што сме. Други пак, бидејќи треба да патуваат поради недостаток на налепници, дури менуваат и регистарски таблички, што ги чини најмалку 2000 денари, а некаде пак воопшто нема ниту регистарски таблички. Лепенки нема денес, ми рекоа. Налепници, а бидејќи патувам се, ги менувам таблиците, сари, поново. И што ме имаш нови таблици, не мора да имаш лепенка. А колку ги плативте? 2200 скоро. Немаат таблици. Сакав да дојдов да ја променам таблицата, немаат таблици. Ми рекоа да дојдам па да чекам 2 сата ред во четврток. Така, лепенки има ли? Лепенка, не сакам лепенка да ставам, зашто може да се одлепи и да си имам проблем. Дел од возачите кои ги добија на лепниците се пожалија токму на начинот на кој што тие се поставени од страна на контролорите на станиците за технички преглед. Велат чекале од 8 часот наутро за некој да не си ја заврши работата, бидејќи неправилното лепење може бргу да ја оштети на лепницата. И кога дочека конечно редот, стручниве служби да ми ги залепат како што треба и повелете сега буквиве, се залепени на буквите. Значи нестручно се залепени. Некој не сакачи или сакачи може да ги оштети. И сега не знам што е проблемот. Контролорите викаат МВР, МВР вика контролорите. Јас сега колава нема да ја тргнам, доека не ми ги залепат соодветно. За сега не се предвидени казни за оние кои нема да ги променат на лепниците, но веќе од утре граѓаните кои нема да ја имаат на знаката НМК нема да можат да патуваат со своите возила надвор од Македонија.
Дел од правните експерти се децидни. Државата морала правовремено да ги извести граѓаните за рокот на издадените лични документи со старото уставно име. Велат дека одговорност треба да се бара, затоа што и по уставните измени со години се издавале лични документи во стариот формат. Сандра Спасовск. Рокот за смена на личните документи согласно преспанскиот договор истекува. Правните експерти во земјава оценуваат, иако дел од личните документи по истекот на рокот ќе важат само за внатрешна употреба, штетата е веќе направена. Според адвокатите Јанаки Митровски и Владимир Туфекџик, граѓаните правдата може да ја бараат пред суд. Оценуваат одговорност мора да има, зошто досега и покрај тоа што се знаело дека согласно договорот и промената на уставот рокот е 12.2. Годинава, сепак изминативе години се издавале лични документи со старото име. Според Туфекџич и Митровски, најмалку што можело да направат надлежните е преку информативна кампања да ги известат граѓаните. Природно би било да јавното обвинителство овој ќе постапи во оваа насока, да се види изминатите 5 години колку лични документи се набавувани, иако однапред се знаело, значи дека 12.2.24 година е последниот рок, и да се види зошто менеджерскиот тим на Министерство за внатрешни работи, значи не преземал ниту едно действие, значи при издавањето и личното врачување на тие образци и документи, да ја извести странката дека последниот рок е 12.2.24 година. Фоно до вчера, односно до петокот, се издава лични документи без придавката Северна, и тука е прашањето дали и во тој дел се сгреши од страна на извршната власт, дали може би требаше со година дена поназад да веќе да не може да се издаваат документи со Северна, за да не дојде до оваа состојба. Договорот од Преспа беше подпишан во 2018 година. Уставните измени за промена на новото име беа изгласани во јануари 2019. По излегувањето на измените во Службен вестник во февруари 2019 година, почнаа да течат 5-годишните рокови согласно договорот. А викендов, Атина ги информираше министерствата ширум светот дека се активира договорот. ВМРО ДПМН најави тужба против доскорешниот министер Оливер Спасовски, барање за обештетување на граѓаните поради, како што посочуваат, непотребните финансиски трошоци за издавање на личните документи. Ова е директно нарушување на човековите и граѓанските права на секој поединец во Македонија, затоа што некој е злоупотребил својата должност и несовесно работел во службата. Оливер Спасовски е директно одговорен за ова, бидејќи со години наназад набавувал образци за лични и патни исправи и истите ги издавал, иако бил свесен дека тие ќе станат неважечки пред истекот на нивниот рок на важност. А граѓаните кои се затекнати во странство со пасош без Северна и ќе треба да се дојдат назад во Македонија, ќе може тоа да го сторат ако извадат патен лист во некое од дипломатско-конзуларните представништва на Министерството за надворешни работи. Македонските амбасади во Берлин и во Лондон на нивните официјални Facebook страници објавија инструкции дека граѓаните можат да се вратат во земјава со патен лист што се вади без термин, со важност на трајање од 30 дена од денот на издавањето и служи само за враќање во државата. Патни листови, стои во објавите од амбасадите, ќе чинат 30 евра и ќе паднат на трошок на македонските државјани. Еве ги потребните документи за издавање патен лист. Пасош, пополнето барање за издавање патен лист, две фотографии и конзуларна такса од 30 евра, објавија од Македонската амбасада во Берлин, Германија. И изборот на новите министри за здравство и за информатичко општество и администрација денеска се на дневен ред во собранието, но минуваат во сенка на проблемите со личните документи. Јана Јосифовска има повеќе. Проблемот со пасошите и возачките дозволи главна тема и на денешната собраниска седница, на која се расправа за изборот на двајцата нови министри од Алијанса во техничката влада. Пратениците од власта и опозицијата во клинч за тоа кој е одговорен за хаосот и гужвите за непроменетите документи на граѓаните. За нивниот министер Оливер Спасовски, зашто не распишал тендер за набавување на образци за лични карти и пасоши? Дозволивте да ги заглавите граѓаните во својата држава, да не можат да си остварат никакво право
ни на користење на здравство, ни на вршење на своите работни обврски. Буквално колапс на државата предизвикавте. На малите малце доживљај, најдобрите анкети, најдобриот глас е гласот на народот. И ја ќе ви елаборирам зошто не бе бива и дека катастрофално ќе променете повторно во изборна единица 2. Сакам македонската јавност да ја прашам дали знае кој е новиот началник на СВР во Штип, известен Ивица Вучевски, сведок на специјалното јавно обвинителство против обвинетите на 27-ми во оваа собрание. Не изостанаа ниту меѓусебните критики за предложените кадри од крилото на села во Алијанса за албанците, откако во петокот беа разрешени Фатмир Меджити и Азир Алиу, кои се лојални на Таравари. Предлозите Илир Демири да биде нов министер за здравство, а Наим Байрами за информатичко општество и администрација, кратко пред пратениците ги образложи техничкиот премиер, кој не сметаше дека има потреба од нивно посебно представување, бидејќи според него Демири бил докажан како професионален доктор и директор на Тетовската болница. А Байрами бил млад човек со искуство на кој треба да му се даде шанса. Дој уште еднаш преку техничкиот премиер докажува дека со 13 пратеници може да разрешува и поставува министри и да не ги почитува договорите во кои учествувале. И заедно со Социјалдемократскиот сојуз се докажува дека се целосно недоверливи партнери. Хипокризија е вашето однесување. Затоа што тоа е само на една година. И вие сега говорите за тоа дека ќе им дадете совет на министрите. Значи, јас не гледам прво причината зашто вие би давале совет. Давајте совет на вашите министри. Разрешувањата на Меджити и Алиу од министерските места и изборот на нови се резултат на расколот во Алијанса за албанците и директниот судир меѓу актуелниот и поранешниот лидер Таравари и Села за тоа како партијата треба да настапи на предстојните избори. Продолжува метежот на вакциналните пунктови. Родителите денеска навалија за да ги имунизираат децата со ДТПР вакцината која штити од големата кашлица. И по 5 дена од препораката за прогласување епидемија, владата се уште не донела одлука. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Метеж пред вакциналните пунктови и по час и половина се чека да се прими вакцина. За 3 дена од петокот, саботата и денеска, вакцинирани се над 250 деца само во пунктот Јане Сандански. Педијатрите велат дека најчесто станува збор за деца кои имаат 5 години. Не ја примиле ревакцината на 18 месеци за пертусис, а има и деца што досега не примиле ниту една вакцина. Докторката Демјански објаснува дека освен што не се ревакцинирани децата за голема кашлица, децата немаат примено вакцина ниту за ситни сипаници. Имаме многу дечиња од 5 години 6 кои немаат примено ниту една доза, па почнуваме со кетчап календарот. И значи сега тие одеднаш ќе ги мора да ги примат според календар? Да, ќе ги примат на расстојание од еден месец. Сега најчесто доаѓаат за ДТПР-от. Меѓутоа, оние кои не можат да примат ДТПР вакцина, ја примат МРП, ако е пропуштена. Во најава е секако и епидемија на морбили. Родителите велат дека причина за одлагањето на ревакцината е и ковид-пандемијата, кога не се посетуваа вакцинални пунктови за редовни вакцини. Па не дека не ги вакцинираат, често ни се разболуваат. Загаден воздух, вируси, ковид и се разболуваат често. И затоа не доаѓаат на вакцина или ако дојдат болно е детето, па го враќаат назад и после се долго влекува. Владата се уште нема закажано седница кога треба да се усвојат препораките од Комисијата за заразни болести. Невакцинирани деца да не се носат во градинките. Од градинките велат дека се прегледуваат картончињата на децата и им се укажува на родителите која вакцина ја нема примено детето со цел да нема непријатни ситуации, заради нецелосна имунизација, децата да бидат вратени дома. Заменик министерката за здравство во техничката влада Маја Манолева обвинува дека дополнителната заменик министерка за финансии го блокира вработувањето на 1117 лица во јавното здравство. Да упатам сериозна загриженост поради неодговорното однесување на дополнителната заменик министерка за финансии на ВМРО ДПМН е госпоѓа Елена Петрова, која го блокира процесот за вработување на 1117 лица во јавното здравство. Ова не само што е неодговорно,
туку е и опасно за нашето здравство, за граѓаните и за вработените во здравствениот систем. Да подсетам, владата обезбеди решение за статусот за најголем дел од вработените во здравството со договор на дело и на неопределено време. Со реакција на Фейсбук се огласија од Комисијата за здравство на ВМРО ДПМН. Прочитана е заменик министерката Манолева. Со политиканство не се решаваат проблемите на здравствените работници. Комисијата за здравство на ВМРО ДПМН веќе алармираше дека вработувањата се манипулативно и предизборно најавени, без јасни критериуми. Манолева, наместо да тера политиканство, како да не е оттука, и денес не одговори каква е нејзината поврзаност со набавката на апаратот за роботика во Заводот за физикална медицина. По која цена е набавен истиот и како се движат цените за овој апарат во регионот? Јавното обвинителство почна постапка за бруталниот напад врз малолетното девојче од страна на две врснички. Дел од адвокатите велат дека во вакви случаи се оди согласно законот за малолетници, а одговорност, освен за вршителите на насилството, би требало да има и за нивните родители. Маја Стојановска. Основното јавно обвинителство започна постапка за нападот врз 15-годишното девојче од страна на две врснички кои се случи во петокот во центарот на Скопје. Оттаму велат дека се известени за случајот и дека се дадени насоки за натамошно постапување. Овие случаи се решаваат согласно законот за малолетници, а казната се определува во судска постапка, објаснува адвокатот Звонко Давидовик. Според него, ова е резултат на запуштање на малолетник, па во овој случај најголемиот дел од вината, освен малолетниците, треба да ја сносат родителите. Одговорност, според него, треба да има и за сведоците кои не укажале помош и не пријавиле кривично дело. Постои кривично дело за пуштање и малтретирање на малолетник. Овде е очигледно дека малолетникот во своето воспитување е запуштен. Таквите деца не можете да очекувате дека ќе имаат почит кон законот, кон институциите, кон својата држава. Родителите треба да бидат свесни дека за однесување на своето дете, се додека не е полнолетно, во некои случаи одговараат. Иако психолозите велат дека тепачките помеѓу соученици се случували и во минатото, она што представува ризик во денешно време е пристапот до интернетот и масовно споделување на ваквите видеа за да се чувствуваат дека припаѓаат во толпата. Според психологот доктор Миријана Јовановска, клучно е родителите да не заборават да посветат внимание и да ги воспитуваат своите деца, додека се трудат да ги задоволат сите нивни останати материјални барања. Што и да правиме, како и да планираме, би требало времето што треба, во кое што треба да бидеме родители, да не го намалуваме, да не им го одземаме на нашите деца тоа време, бидејќи еве вака, децата оставени сами на себе, а многу лесно одма ке побараат каде да припаднат, со кого да комуницираат, каде да најдат информации, на кого да личат. Вознемирувачкото видео, кое деновива масовно се споделува на социјалните мрежи, започнува со вербална расправија со погрдни зборови, а потоа преминува во физички напад, додека трае сето тоа, соучениците снимаат со телефоните и ги бодрат насилничките. Случајот по неколку часа бил пријавен во полиција од страна на родителот, а неофицијално, девојката по тепачката се здобила со повреди на главата и телото и колабирала во училиштето. Поранешната специјална обвинителка Катица Јанева, која одслужува затворска казна во Идризово, почна да работи во адвокатската канцеларија на својот син. Таа секој ден заминува на работа и се враќа во затворот, како резултат на согласноста добиена од управата за извршување санкции. Јорданчо Цветановски. Веќе трета недела поранешната специјална јавна обвинителка Катица Јанева работи во адвокатската канцеларија на нејзиниот син. Оваа информација ја потврди токму Лазар Јанев, кој истакна дека неговата мајка е ангажирана во канцеларијата од 27 јануари годинава. Дека е вработена во адвокатската канцеларија, информираше и самата Јанева преку социјалните мрежи. Согласно издаденото решение, Јанева по завршување на работното време се враќа во Идризово, а незината плата оди на сметка на затворот. Ваква можност таа добила, бидејќи одлежала поголем дел од казната. Речи се 5 од осудените 7. Истакна првиот човек на управата за извршување санкции Јовица Стојановиќ. Тој додаде дека ваква шанса добиваат повеќе лица од затворите. Некој осудено лице кој што ќе ги исполни критериумите согласно законот и правилниците,
се одобрува да излегува да работи во фирма надвор установата во текот на работното време, а после тоа се врача назад во затворот. Така и за тоа предметно лице кое што го кажате, ги исполнило. Значи има отворен третман, а казната е истекот под 3 години, со тоа се стекнува со такво право. Јанева, која ја издржува казната во Идризово, известно време беше вработена како библиотекарка во затворската библиотека. Таа беше уапсена како осумничена во случајот рекет на 21 август 2019 година, пошто беше во притвор, а под осудената затворска казна од 7 години беше преместена во Идризово. Инаку Јанева е осудена за злоупотреба на службената положба во случајот рекет, пресуда која подоцна ја потврдија и апелациониот и Врховниот суд. Следно на Канал 5, само вистина. Пријатна вечер.